Секоја година традиционално одржува по едно предавање во врска со народно-ослободителната борба или операциите од Втората светска војна во Европа. Денешнава тема е Втора светска војна, завршни операции, односно капитулација на Оската. Целта ни е да ги задржиме традициите од народно-ослободителната борба. Ние, како членови на поддржувачите на боречката организација, сме околу 2000. Меѓутоа, живи борци се уште неколку души и ние сакаме да ја продолжиме традицијата на настаните и, овај, условите од 1941 до 1945 година. Значењето на овој датум е многу важно. Со капитулацијата на Германија и на Јапонија настанува нова ера во светската збиднување. Покрај негативностите на светската војна, покрај сите убиства, овај, разорнување на инфраструктура и така натака, има и еден позитивен тренд. Колонијалните држави сите почнуваат револуција и до 70-тите години се ослободуваат и формираат сопствени држави. Односно, најважното е човечкиот ореал, слободата.